Тојота го раздрма светот со концепт каков никој не очекуваше. Ја најавува новата генерација на Корола која доживува радикална трансформација. Автомобилот не може да се препознае дека ги носи гените и името на најпродаваниот модел не само на марката, туку и во историјата на човековата цивилизација. Новото доба му донесе дизајн кој повеќе потсетува на футуристичко електрично купе отколку на традиционален семеен автомобил. Неговите остри линии, затворената маска и светлосниот потпис преку целата широчина на возилото јасно укажуваат во која насока марката сака да се движи во наредниот период. Од профил концептот, Корола изгледа како елегантна лимузина со четири врати, а јасно се забележува и поклопецот на местото за полнење на батериите. Се делува модерно, чисто и визуелно значително поамбициозно од сегашниот модел. Внатрешноста е толку футуристичка што тешко дека таква ќе преживее на патот до сериското производство. Минималистичката инструмент табла, комбинирана од два екрани, е во естетска складност со лебдечката централна конзола. Поголем дел од командите се преместени на воланот и околу екранот, а седиштата изгледаат како уметничко дело. Технички спецификации нема, ама од компанијата потврдија дека новата генерација ќе има мултиенергетски погон, електричен хибриден, плагин хибриден и бензински. Како сериски производ треба да ја очекуваме веќе идната или најдоцна 2027 година.